Министерството за внатрешни работи продолжува со превентивните кампањи со цел на граѓаните да им се укаже за можните последици од употребата на петарди и други пиротехнички средства, посебно актуелна пред и за време на новогодишните и божиќните празници. Во соработка со Црвениот крст спроведуваме низа на активности, се делат летоци со едукативна содржина, организираме показни вежби на кои граѓаните може да видат какви сѐ последици може да има употребата на овие средства. Министерството за внатрешни работи превзема и репресивни мерки со цел санкционирање на употребата на петарди и други пиротехнички средства и ги потсетува граѓаните на законските одредби во кои е санкционирана употребата на пиротехнички средства и нивната нелегална продажба. Министерството за внатрешни работи во соработка со партнерите од невладините организации и други институции продолжува со активностите во оваа насока и уште еднаш апелираме да не се употребуваат пиротехнички средства. Апел и до родителите да не им купуваат пиротехника на своите деца, затоа што тоа може да има трагични последици.